25 години наместо пред грандиозен споменик се поклонуваме пред обична плоча. Ниту една партија на власт досега не собра храброст да изгради достојно спомен обележје. Се чувствуваме како ние да сме терористи, а не тие кои што ја нападнаа државата. Овие пораки, денеска од местноста Карпалак, револтирано ги упатија бранителите, кои го преживеа крвавиот масакар во 2001, кога беа убиени десетмина прилепчани од страна на терористите. Бранителите се пожалија и на тоа дека тие како делегација последни положуваат цвеќе на спомен обележјето на Карпалак. Жал на Македонија, без разлика која води. Ниеден не собра храброст или сила или да го искажа свој патриотизам кога чуваат да изградеа едно спомен обележје. Нашите патриоти во наводници што се на власт се сеќаваат на нас само 10 минути во текот на цела календарска година кога ќе дојдеме овде. За права апсолутно никакви. 25 години се молиме, никој не прашал како живеете. Да нешто ви треба. Не. Ние сме начисто, а како да речем, не третираат како терористи. Да немаме право на здравствено лекување. Да немаш право дете да го запишеш на факултет, да му плата, да речем, интернат или бесплатно школство. Нема. За вработување не правиме муавет. Па не дај Боже стан некој да повере. Нема шанса. Нема ни еден ни друг од држава, никој не се загрижува за нас. До кога не знам. Еднаш треба да се реши тоа прашање. Зашто? Честување денеска имаше и во Прилеп, во центарот на градот пред споменикот на загинатите, каде свежо цвеќе положија делегации на собранието, владата, кабинетот на председателката, генерал штабот, семејства на загинатите и политички партии. Како што хероите на Карпалак несебично застанаа во одбрана на државата, денес сме должни со иста таква посветеност, решителност, но и мудрост да се соочиме со сите предизвици кои ги носи сегашноста, но и иднината. Жртвата на бранителите ни дава обврска и храброст да успееме во тоа, а нашата цел и успех е само една – европска и просперитетна Македонија. Токму затоа, нивната жртва е темел на нашата одговорност. Карпалак останува болно сведоштво за цената на слободата. Но Карпалак е и место од кое извира една голема вистина. Дека Македонија секогаш имала луѓе кои биле подготвени да ја стават татковината пред себе. Денес сме тука за да покажеме дека времето не ја намалило нашата благодарност и дека споменот не изгледа. Претходно во Прилеп се одржа и положување на цвеќе на вечните почивалишта на бранителите и панихида за нив во црквата Света Петка.